Na čelničiti. Nastavim se da što priča. E, ništa čitam, kako si ga po internet nešao. A? Po internet čitam. Da, što piše? 45 kad smo im barali u centar, 20 u struga prijelo sve. Što 45? Kako si ga prigovori? U centar 45? Tako piše. Ne, to ne znam, utreke znam neko ukupacije. Imam osnov za štitaš piše. Ama... On nešto, nešto treba da napravi, vreme da dobijem emocije, da pokažem. Ti što misliš, kažem? Mislim da treba da dajem. Tako, pa da preglasujeme, pa što bi da bide? Pa tako je, prvo 15... Pa je da pa što? Prvo 15 dana, jedno da se priverat u opštine, da se dovršat nekoj raboti tamo, da se potpiše za pisnicima, pisnici, te gljaški go fati nespremno po spomenici, po čudeki ti na majka tuca. A? За 15 дена ќе ги завршиш, ќе ги тури споменици, ќе подпишеш прием, ќе овој, ќе намалиш ризик утре да ти искача по телевизија да лупа глупост. Така е. А можда може и нешто и да се направи, никад не се знае. Никад не се знае, бе? Така е. Е, ќе го ставаме ние у машина, полек. А? Ќе го ставаме у машина, полек. Овој? Да, да, да. Ја мислам да. И ја мислам. Па се прошу. Одјање советот. Па види, некој ќе претрчао советот, полека. А? Ке претрчао некој. Ја не знам како има ни состава, дали се сите од СДС му советот или има и од другија партија. А? Е, си го видел ти советот? Има и од тие мислам. Коле нос е таму. Коле нос? Од која партија коле нос? Па не, од СДС тој беше од... Од либерални или од ЛДП? Либерална сами искочија. Од Кретито. Од ЛДП, од ЛДП. Да, така може, така може. Од... После таму ти е на Тито една секретарка. Абе, еден, ќе најдем еден со време по нега. Не, еден, има 3-4. И, дај Боже, немој, немој радуј. И 4 што се на трансфер, па сега ќе видиме колку ќе упават. Па 2 да упават ти е доста. А? Два да упала ти е до... Едем до поле до тебе. Совето да го направиме, не? Така е, после. Без совет... Да, да, да. Без совет ништо не може да направи.